Пливачкиот спортски клуб Челични од Штип ги започна подготовките за Илинденскиот маратон, кој треба да се одржи на 2 август во пливачката престолнина Охрид. Активниот дел кој веќе започнавме, дури и по два тренинга во ден, со челичната група, односно групата која што ја подготвуваме за престојните натпревари во далечинско пливање. Значи, првиот натпревар официјално е на 2 август, Илинденскиот маратон на Охридското езеро. Така да подготовките се во тек, обуките се во тек, значи веќе една недела скоро да ја започната обуката. Активно во подготовките учествува и една од најуспешните пливачки на Челични, Антонија Андоновски. Па јас планирам да доаѓам на базенот, да тренирам, да постигнам подобри успеси на маратоните и на другите трки. Во меѓувреме беше отворена и летната пливачка школа на клубот за деца кои допрва ја учат оваа спортска вештина. Полупливачкиот дел, односно дечиња кои што, еве, ја завршиле почетната обука претходната година, се ставени во група полупливачи, значи тие имаме релација на континуиран тренинг по текот на целата сезона, од 10, нели, до 11:30 часот. Инаку, пливачите на Челични во текот на цела година континуирано настапуваат на меѓународни турнири и првенства. Последни во месец мај беа меѓународниот митинг Дубочица Куп во Лесковац и пливачкиот митинг Спартак во Сандански, каде штипските пливачи се закитија со бројни медали.